Со донација од 303.000 денари од Фондот за мали грантови на Германската амбасада во Македонија, детската градинка Гоце Делчев ја комплетираше куќинската опрема со два големи фрижидери, ладилници за млечна храна, современа машина за садови и количка за транспорт на храна. Увид и примопредавање на овој инвентар вчера изврши заменик амбасадорот на Германската амбасада во Македонија, Ото Граф. Со директорката Наташа Анакиева разговара околу користењето на донацијата, како и актуелната состојба со градинката и објектите во Виница. Wir sind heute in Vinica, weil wir hier Денес сме во посета на Виница, на примопредавање на проектот од Фондот за мали грантови на Германската амбасада. Станува збор за куќински апарати за потребите на детската градинка во Виница. Се уверив дека нашата донација е во вистински раце. Станува збор за градинка која згрижува дури 400 деца. Инаку, ние како амбасада се трудиме со нашите грантови да бидеме рамномерно застапени во сите региони. Auch ein sehr gutes Projekt. Првата официјална посета на Виница беше искористена и за работна средба во кабинетот на градоначалникот Димитров, на која средба се начнаа повеќе актуелни прашања околу соработката помеѓу Македонија и Германија. Значи, разговаравме за проектот кој што го добивме ние како општина, поточно детската градинка Гоце Делчев, а тоа се средства во делот на куќинскиот, во куќинскиот прибор. Задоволни сме со оваа донација, меѓутоа разговаравме и на повеќе различни теми. Ја представивме нашата општина, разговаравме за нашата историја во Виница, меѓутоа разговаравме и за други активности кои што ги планираме и кои што ги имаме реализирано во нашата општина. Се надевам дека соработката со германската амбасада ќе продолжи понатаму и дека ќе добиваме, од нашата општина ќе добива и други средства, не само од оваа амбасада, туку и од останатите амбасади кои што се застапени во нашата држава. Амбасадорот Граф се интересираше и за потенцијалите на Виница, стопанските капацитети, земјоделските дејности, како и расположливите човечки ресурси во општината. Посетата беше заокружена со посета на музеот Теракота.